Деновиве Битола група од 40-тина наставници и ученици учествуваат на така наречена активно за учење настава и обука во рамките на меѓународниот проект Одржливо живење активни граѓани. Домаќин ова активност е Средното општинско училиште Таки Даскало. Овој проект се реализира во рамките на програмата Erasmus Plus, која е водечка програма на Европската комисија, фокусирана на образованието, обуката, младите и спортот. На активноста присуствуваат ученици и наставници од останатите партнерски училишта во проектот, и тоа од Трисил Норвешка, од Ратинген Германија, од Мухос Франција, од Сант'Анджело де Ломбард Италија, како и од Реми Ремонт Франција. Главна цел на овој проект е учениците да научат што е одржливост и што значи да се биде активен граѓанин. Тие не само што ќе научат за овие теми, туку ќе извршуваат активности кои ќе ги научат како да живеат одржлив живот и да станат активни граѓани во нивните локални заедници. Тие ќе се запознаат и со културното наследство на секоја земја и на тој начин да дознаат што имаат заедничко. Конкретно во Битола, во рамките на оваа активност, учениците заеднички ќе работат на запознавање и спроведување на иновативни идеи за одржлив социјален развој. Низ неколку работилници, учениците ќе научат што е одржливост и што значи да се биде активен граѓанин. Ќе се обработуваат социјални теми, и тоа зајакнување на квалитетот на животот на локалното население. Локалното население треба да биде во контрола на собствената заедница, квалитетот на работата без дискриминација и така натаму.